Дали сте задоволни од работата на администрацијата во општината? Не, не. Не. Зошто? Бидејќи е корумпирано. Те шета од шалтер на шалтер, а она може тоа исто нешто да го заврши. Ако еден вработен има повеќе работни задачи во текот на 8 часа, тој ќе зафатен и нема за друго време, вака повеќе се шетат низ градот. Идентични се одговорите на граѓаните и од другите општини, но нив никој не ги слуша. Поплаки постојано има, но каква корист од тоа? Замислете, од сите речиси 500 вработени, казнети во последната година се одвај дваесетина. И тоа не сите поради лошо работење, туку поради нешто друго, или се од друга политичка партија, или нешто лично му се замерили на одговорниот. Зошто закони, ако тие не се спроведуваат? Законите мора да постојат, а дали ќе се почитуваат, зависи од тие надлежните што треба да ги спроведуваат. Очигледно на службениците никој не смее да крене рака. Зошто? Администрацијата е сведена на прво на место каде што се вработуваат партиските, оние кои што трчаат, што лепат плакати за службеници, роднини, пријатели. Кога имате една ваква констелација на односи, кога имате градоначалник од една партија и кога имате луѓе кои што се набутени во таа администрација и кои што не знаат ништо, не работат ништо, тие се поголеми градоначалници од градоначалникот. Како тогаш администрацијата да се натера да работи како што треба, ако неа закон не ја фаќа? Владата треба да си води сметка на тоа. На кој начин? Отстранување. Отстранување. Кој е способен нека работи, кој не е на страна. Со сила сигурно не. Со едукација. Казната може спротивен ефект да постигне. Значи, сепак со соработка. Секако овој проблем не е нов, но јасно е дека вака не било никогаш. Ем ја има повеќе од било кога, ем е поплатена од било кога, ем работи помалку од било кога.